На заедничката средба во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, представниците на откупувачите, земјоделските здруженија и на урезо производителите договорија откупна цена од 50 денари за килограм белорис. Оваа вест ги израдува земјоделците дека годинава во услови на богат и квалитетен род ќе имаат и мощна добра цена, што заедно со субвенциите ќе им донесе одлични приходи. Сега кога во пазарни услови на стопанисување е постигната договорена цена, останува да се види како сето тоа ќе функционира во реалноста и на терен. Особено ако се имаат во предвид долгогодишните надмудрување помеѓу земјоделците, преработувачите и откупувачите. Меѓутоа и покрај постигнатиот договор, остануваат отворени повеќе прашања кои во наредните 2-3 месеци ќе ги држат во неизвестност пред се земјоделците. Може да се очекува дека 50 денари за килограм ќе добијат само оние производители кои на откупувачите ќе им понудат првокласен ориз со пропишана влажност, процент на кршени зрна и слично. Не се без значење ниту цената на преработката на оризот во луштарите, потоа рандаманот кој ќе се постигне, динамиката на откупот и начинот на исплакање на средствата. Поради сето тоа, договорената цена од 50 денари за килограм арпа е релативна работа. Дотолку повеќе што и земјоделците знаат на откупувачите да им предадат понеквалитетна арпа или белорис, а првокласната сами да ја продаваат по пазарите во земјата или на разни накупци и прекупци. Во секој случај годинава и во периодот до новата реколта може да се очекува значителен финансиски ефект од прометот со оризот, бидејќи ако се остварат планираните околу 15.000 тони белорис, тоа ќе значи откупен трансфер на 15 милиони евра во рамките на Кочанската котлина.